Тетово се соочува со 60 проценти губиток на вода поради голем дефект на главната водоводна цевка во мрежата на Лешница. Веќе втор ден е намален притисокот во чешмите, а дел од граѓаните се жалат дека со часови немале вода за пиење. Со цел еднакво опслужување во сите критични делови на градот, од денес јавното комунално претпријатие воведе рестрикции три пати во денот. Сме приморани да пристапиме кон допирање и правење на можноста на рестриктивни мерки. Првата мерка е од 00 до 5 наутро, втората е од 8 до 11:30 и третата е попладне од 15 до 18:00. Рестрикциите ќе траат сѐ до санирање на дефектот, но кога ќе биде тоа не се знае, бидејќи од ЈКП Тетово велат дека се работи за сериозен дефект, предизвикан како резултат на свлечиште. Самиот дефект се наоѓа на 5-6 километри оддалечен од последното населено место, односно од село Бозовце, во самата планина таму. Се соочуваме со 40-50 сантима снег места. Клизиштето кое го има направено прекинување на водоснабдителната цевка од ФИ 500, должината која ние си имаме во првичниот преглед, ние негдека околу до 30, измеѓу 30 и 36 метра должина ни е оштетувањето. Додека од ЈКП Тетово бараат трпеливост од граѓаните, тие пак велат дека градот со децении се соочува со проблеми со водоснабдувањето и дека мора да се најде решение. Од вчера немаме капка вода. Полнимо. Со полнење ништо не се стига. Едно шише за еден минут. За тоа водоснабдувањето што да се каже, еве, над 20 години исти проблеми, не се решава. Вода има доста, што не се работи како што треба, тоа е друга работа е. Со реакција излезе и еколошкото здружение Екогерила, од каде во соопштение до медиумите велат дека честите дефекти во новоизградената мрежа во Лешница оставаат сериозни сомневања за квалитетот на градбата, поради што граѓаните ја имаат изгубено довербата во сериозноста на работите кои ги реализира или нарачува општина Тетово и дека истражна комисија од независни експерти треба да го испита случајот. Тетово во повеќе наврати се соочува со проблеми со водоснабдувањето поради дефекти, а во јануари граѓаните неколку дена не употребуваа вода за пиење од чешмите поради нејзино заматување.